Малолетничка од Слупчане со месеци била жртва на шема за уцена и сексуална злоупотреба од поголема група на луѓе. 16-годишно девојче од јуни преживувало хорор. Неофицијално 17 злоставувачи на различна возраст ја силувале и ја уценувале. Во шемата бил вклучен и нејзин близок роднина. Според неофицијални информации, и тој се сомничи дека бил во тек за нејзините постапки и условувал со пари за да не дознае нејзиното семејство. Од полицијата не откриваат детали, но велат дека истражните действија се при крај. Министерството за внатрешни работи постапува по наредби на јавниот обвинител од основното јавно обвинителство Куманово и презема действија за обезбедување докази. Во овој момент во интерес на истрагата МВР не е во можност да споделува детали во однос на действијата кои се преземаат. Како што објави телевизијата Алсат, според неофицијални информации, заклучно вчера на информативни разговори биле поканети и други лица поради сомнежи за вмешаност во сексуална злоупотреба или условување за финансиски услуги. А според нивните извори, девојчето било условувано со пари неколку месеци поред, со експлицитни фотографии од неа, пошто од малолетничката биле изнудени неколку илјади евра. Неофицијално од 5 мина сослушани, двајца се сомничат за присилба, додека пак тројцата други се осомничени за сексуална злоупотреба на малолетно лице. Според Министерството за внатрешни работи, истражната постапка е проширена на неколку сектори со цел да се потврдат кривичните дела и да се прецизираат действијата на секој осомничен. Откако за случајот алармираа медиумите на албански јазик пред неколку дена, со реакција и остра осуда се огласи вице-премиерот Арбен Фетај. Заштитата на децата и борбата против сексуалното насилство мора да бидат апсолутен приоритет, нагласува Фетај, кој повика на итни действија за расчистување на случајот. Како држава имаме нулта толеранција кон секоја форма на сексуално насилство, особено кога тоа е насочено кон малолетници. Овие кривични дела не само што го уништуваат животот на жртвата и нејзиното семејство, туку и сериозно ја нарушуваат довербата на граѓаните во државните институции. Според кривичниот законник, кривичните дела малтретирање или присилба со пари или сексуални услуги се казнуваат со затвор до 10 години, а доколку се сторени во група, казните се и повисоки.